Вице-премиерот Артан Груби минатиот месец рече дека завршил експроприацијата на сите приватни имоти на жителите на Блаце за изградба на автопатот Скопје-Блаце. Кеми профундуар експроприимине та джитха пронаве привате на адвент, на трасен, на 2 километрат e para, dhe kemi filluar projektimin për 11 kilometrat e radhës, të cilat do duhet të përfundon projektimi vitin e ashëm dhe të tenderohet. Делот собствениците на плацовите не знаат со кого се договорил Груби да почнат градежните работи на нивното земјиште без да им биде платено и без да бидат консултирани. Тие велат дека никој не ги контактирал и дека без дозвола се работи на нивните имоти. Министри Груби ас чи ка ор кту, а и флет пин парламента ќе чи nuk e di unë çka bëhet atje, kërkush nuk ka ardhur. Unë si pronari i tokës, një dy ditë e kum ndërprej punën në Artimën, jo diku tjetër. Edhe mos dy ditëve prap kanë fillu. Друг еден жител на Блаце, низ чиј имот поминува автопатот, вели дека не се тие единствени кои не се договориле за цената на земјиштето. Според него, уште многу други собственици не се согласуваат со цената. Си се опилио пелиоќе стонс, кога фактикист... Јан нисе дикуна... Чати... Шати... Зашто е чати се чиска... Пиес... Токат... Жителите велат дека доколку државата не им ја плати цената која ја бараат, тогаш ќе побараат размена земја за земја. Me bon drejm tok për tok, se shteti ka tok, po, jap tok, me ma këthen tok. Жителите на Блаце не застанаат тука. Тие ангажирале адвокати чекаат овој месец да излезат на суд. Велат дека не се против изградбата на автопатот, но се против тоа нивните плацови да се подценуваат и да ги купи државата за ефтина цена. 200 до 400 денари е цената која е одредена, а надлежните велат дека Блаце е планинско место, главно со ниско стеблести дрвја и земјоделско земјиште, затоа цената е таква. Собствениците на земјиштето бараат од 50 до 100 евра за метар квадратен.